Pa Naser Zibiri, kako može ovo predložati ako se seriozni? On je potrošen političar. Dobro, ipak bi se navrali u svega, pretpostavljam. Pa ne znam, ja možem tomu kažem, ja, no on je potrošen političar, pa se, kako i kažem, od koja Makedonija stana nezavisna država, od toga što znam, deka je politikata. Dobro, ako gledame takavo politikat ima... On može biti kandidat za predsjedatelj na Republika, na primjer. Ama na vlada, to je nešto drugo. To je nešto što bara, kako bi rekao, drug ritam. Zaradi predloženja od kandidata ili zaradi uslova? Smitate li deka je ako, uslovno svega velime, Zaev pravi koalicija so Ahmeti i so DP, ako je točno to što go pišu, iako nema oficijalna potvrda, nili, deka bi bilo prihvateno na nekoj način, makar jedna godina? Pa ću go prašati Zaev. A lično vije što smetite? Ja velam, to zavisi od ličnosti. Prvo. Второ. Да, ако е добар кандидат, така би било. Сега пак влегуваме во нешто што е типична стапица. За мене првото прашање е што ќе прави коалицијата ДУИ, СДСМ и не знам уште кој. Која ќе биде нивната програма? Вие сега од мене барате да се занимавам со личност. Ја не сакам да се занимавам со личност. Не ја препознавате програмата на ова? Па не ја препознам, не гледам програма воопшто. Гледам дека се препукува. Каква програма? Се колне дека ја не одам со нив, ја не одам со нив. Ме разбирате? Да. Ние одново сега влегуваме во стапицата на кадровски политики. Токму тоа и ќе се случува меѓу нив. Овој ресор ќе го добие, овој а не, овој вам и така дале. Не е важно кој. Исклучително важно во моментот. Ќе изгледат ли они со една програма од 10 точки во која ќе кажат ќе го направиме ова до тогаш и тогаш. Ќе го направиме ова до тогаш и тогаш. Ова до тогаш и тогаш. За тоа вреди да се разговара. Се дури не почне така во Македонија. Ние постојано ќе ни се случува оваа иста епизода. А тоа е дека по изборите наеднаш се испадна како дека универзална сала ќе се руши. Да. Не, не, дефинитивно до нешто го слушнавме од градоначалникот Шилегов дека има три опции, една е да се реновира според него најпосакувана опција, па ако треба и граѓаните на референдум ќе одлучат. Видете, господинот Шилегов нема многу време кога јавно вети дека салата ќе се реновира. Сега изборите поминаа. Изборите поминаа, се појави темата на малиот ринг на деталниот урбанистички план? Да, и со тоа прашањето околу Скопје 2014. Значи, само ќе кажам, тоа, затоа и мислам дека, всушност, граѓаните на Македонија се ставени во ситуација да гласаат едно, а да добијат друго. Често спротивно. Затоа мислам дека ние сме измамувани постојано. Ако погледнете во списокот на ветувањата и она што се случи во овој период. И ќе видите дека тоа е драматичен расчекор. Ама драматичен расчекор. Бидејќи сте толку песимист, ако сега ја можам да констатирам, и ако сепак според бројките најлогично би била оваа комбинација СДСМ со ДУИ, уште некој не знам. Очекуваат оваа влада пред се ке ги има приоритетите, предпоставувам, бидејќи не очекува првата меѓувладина конференција преговори со ЈУ. Затоа ќе бидат потребни реформи, ќе го имаат ли капацитет сите овие старо-нови партнери да го испорачаат сето тоа, ако предходно и вие ги критикувавте дека на тој план не се прави речиси. Прашањето е всушност дали имаат волја, прво. А потоа прашањето е дали имаат капацитет. Јас се сомневам дека имаат волја. Дека тие навистина сакаат европеизација. Зашто тоа подразбира многу поголема одговорност, владење на право и така натаму. Нешто што ќе ги намали можностите да се злоупотребува власта и да се приватизира власта. Што кај нас власта се приватизира. Така што дури и да бидат постојано толку притискани, па понекогаш дури заплашувани, па и уценувани со нивните гревови кои не се тајна, ја веројатно нема го доживеам тоа, да станеме членка на ЕУ.
73 години имам. Тоа нема да биде пократко од 20 години. А не верувате дека ни наскоро ќе ги отпочнеме тие преговори? Ама што значи тоа ќе ги отпочнеме? Колку ќе трајат преговорите? Па добро, сега новата методологија е малце покомплицирана и тоа ќе трае. Тоа значи подолго. Колку трајат преговорите со Турција? Па не знам, веќе 30 години. Со Србија колку? Така што, мислам, тоа не е, како би рекол, на кратка патека, на во рамки на периоди од 3-4 години, тоа нема да донесе голема промена. И мислам дека ќе се тркалат работите, ќе се влечкаат нозете, како шо велат, ќе се глумат реформи и така натаму, и така натаму, и ние ќе се влечкаме така до не знам кога. А токму во име на тие реформи, ако ја го читам добро, она што постојано како сообштени излегува се да саме и како изјави дека тие во нивната идна владина коалиција на мнозинство ги повикуваат сите прогресивни претеници кои што сака додат на патот кон напредокот. Од друга страна, опозицијата обвинува дека се купувале претеници. Да. Искрено, што мислите, господин Милчин, ќе биде потребно мнозинство за некои клучни закони, ако остане мнозинството просто на 61, тоа нема да биде возможно, доколку се разбира опозицијата не подржи некои закони. Верувате ли дека се случува, би се случило такво прегрупирање, па макар и да е на препознавање на... Па сега, нам не се случи веќе еднаш, така што не би се изненадил јас. Меѓутоа, прашањето ова, пратениците се лојални на лидерите или се лојални на програмата? Нали? Ако во програмата на сите партии, дури да имаме коалиција, голема коалиција, СДСМ, ВМРО, ДПМН, ДУ и тако дали, малте не цело собрание. Да, дел од некои западни дипломати, според некои анализи, инсистирале да има широка коалиција, да, тоа изводливо ли е? Па, велам, ако на хартија се става точно заедничките интереси. Заеднички интереси во смисла на интереси на земјата, на граѓанството. И околу тоа се сложат. Без оглед на волјата на некој лидер кој тоа не сака да го направи од други интереси, не може никој да ги обвинува претениците, ако тие навистина се залагаат за нешто што е... Еве, да речеме, да збориме за претеници на ВМРО. Тоа е ДПМН, е така? Да. Демократска партија. Е, па се, ако е демократска партија, тогаш ако се работи за некоја, за некоја одлука која обезбедува или унапредува демократијата во Македонија, ја би ги разбрал. Ама за тоа не е потребен подкуп. За тоа не се потребни дополнителни привилегии. Дека Витковски вели имало од негови претеници признание дека се пожалеле дека од СДСМ им било понудено да бидат дел сега, не знам точно, да парафразирам. Зошто не го кажале тоа јавно? Па го кажа. Го кажа кој? Мицковски. Ама не Мицковски, пратениците. Да, затоа и го прашав. Сега кажам, не Мицковски. Зошто на Мицковски, например, ни на Заевеќе не му верувам, да се разбираме, неаме ја. На лидерите не им верувам. Нека излезат пратениците и нека кажат. Тогаш и тогаш, тој и тој ми дојде и ми понуди толку и толку пари, ако ја гласам за тоа и тоа. Да, тогаш ќе поверувам. Ама инаку не. Да, ќе биде се во ние веќе сме, поминавме ние доволно, како граѓани на Македонија, низ доволно ситуации во кои бевме манипулирани, лажени и така натаму. Господин Милчин, постојано еве вие сте самиот сведок, 30-тина години зборуваме за реформи во сите области, главно и меѓу другото и како важни во судството, во обвинителство. Иако се има перцепција дека таму работите некако споро, тешко одат, верувате ли дека во следниот период нешто ќе се промени? Апропо овие ветувања што беа дадени дека ќе се прочистува судството, обвинителството, дека ќе добиеме конечно проевропско судство во таа смисла. Да. Добро, судот... јас пак да се вратам на тоа што ме обседнува просто. Ајде. Попис. Попис ќе имаме ли? И тоа беше најавено. Дека не, ќе имаме ли попис? Дали партиите, сите, во собрание или барем оние во владата, ќе се договорат дека во Македонија до тогаш и тогаш
ќе се изведе попис по европски стандарди. Тоа е темелот. Ние не знаеме колку жители имаме и така. И не е тоа важно само заради етничките бројки. Секако. И заради економија. И заради... За се, за образование, за се. Ние тоа го немаме, значи ние градиме кули вавилонски, кои не можат ни да стигнат до врот, се распадјаат. Значи, реформите исто зависат од тоа. Ние говориме, нели, сега дека на есен децата нема да одат на училиште. Да, па се прават, да. Шо ќе прават децата дома сами? Градинки имаме доволно. За тоа се уште не се... За градинките, ако мислите, нема се уште... Па не, ама именно тој тоа, како ја кажем, мора да се почне од темелот, не од покривот. Ние стално од покривот пошумаме. Добро, господин Милчин, кога го споменувате два пати пописот, да. Што мислите, зошто до сега не смогна ниту една влада сили да направи попис од 2002-а навак? Затоа што пописите кај нас е етнички инженеринг. И со тоа мора да се раскрсти. Затоа и го спомнувам ово. Сметате дека ако се реши, ако се реши Зоран Заев да прави коалиција со ДУИ, онда со Али Ахмети ќе треба да се разберат околу пописот. Што е пописот? Попис на луѓето кои живеат овде или попис на тие кои некоја живееле па сега ги нема па доаѓаат или одат и така натаму. Значи, не можете без тоа да планирате развој во ниту една област. Значи, за тоа мора седнате да се договорат, а не да го почнат договорањето од тоа дали Насер Зибири ќе биде едногодишниот премиер или ќе биде некој друг. Значи, без етнички претен. Мислам, нека разговарат за тоа, ама после, не, тоа ми е поентата. Тоа е второстепено, првостепено е зашто ќе се заложат и што ќе завршат во мандатот од 4 години до колку трае мандатот 4 години. Добро. Дали ќе биде премиерот од третата година или втората или четвртата албанец, мање важно, ако е јасно прецизирано кога што се работи. И кога го споменавте господин Милчин Ахмети да забрзаме малку, имам уште многу прашања, сакала да одговориме на сите. Гледате ли некаква скриена намера, може би, не знам, околу поканата на Ахмети да сведочи во Хаг токму сега баш? Знаете дека ќе ме прашате за ова. А не требаше? Не, немам одговор. Не ми е ни важно, морам ви признам. Ако имаат некаква намера, да, тоа ќе го направат. Ниту можам да му помогнам, ниту можам да му одмогнам. Како кажам, и немам потреба да ги хранам... просто фобиите со коментар за нешто за што не знам, читав дека... Како средо, така си напиша. Тоа ќе видиме што ќе биде, не знам. Добро. И јас би сакала малку да одмориме од политикава, иако ајде. Во се има, нели, политика. Јас споменавте предходно универзалната сала и од уна што го гледам како ваши реакции, па и на социјалните мрежи, во име на... невладиниот сектор кој што своевремено се бореше за многу работи, нели, паркобрани гледавме ни Скопје и реакции тогаш околу Скопје 2014, а сега овие случувања околу универзалната сала, видовме колкави реакции има во јавноста. Дали сте во тој поглед разочарани како дел од тој невладин сектор во однос на ова што се прави во изминатиот период? Мислите генерално? Да, генерално и конкретно за... Па видите, да, ја мислам дека, вака грубо речено, дека всушност невладиниот сектор беше искористен. Ајде сега ја да симплифицирам. Мислите да. На шарените револуционери? Па видете, невладиниот сектор не се сведува на шарената револуција. Добро, за тоа прашам. Значи, шарената револуција е еден облик. Таму имаше многу. Низ многу форми тоа се случуваше со разни цели, со разни пароли, не беа сегде истите луѓе и така натаму и така натаму. Меѓутоа, во секој случај, она што денес се случува и со деталниот урбанистички план за Малоринг. За Малоринг и со универзална сала, всушност, градоначалниците покажуваат дека тоа за целите за кои тие луѓе на улиците се бореле и така натаму, дека тие не вредат пет пари, нивните образложенија се разни, прилично се неуверливи,
различни, мислам дека интересите се други, дека зад овие зборови се кријат други интереси и така натаму и така натаму. Да, злоупотребен беше секторот и за жал ние го чувме и Заев на една снимка. Како он сите ги има враце и така натаму. А вие му одговоривте чина ми на тоа? Да, му одговорив. Му одговорив. Не беше вистина. Да, еден дел од луѓето, он ги просто ги собра со себе, ги смести и така натаму и така натаму, ама тоа не му дава право да каже дека сите ги држал враце, дека сите биле негови. Тоа е страшна работа која ќе, мислам, таа негова изјава има катастрофални последици. Држава во Европа одење без независен невладен сектор. Тешко. Многу тешко. Мислите дека секоја влада сака невладиниот да стане владин сектор? Па сеја погледнете шо прави, например, во Унгарија Орбан. Го гази невладиниот сектор комплетно. Зато што му пречи, зато што не сака критика. Еве, темата со пописот. Просто се подсетував на таа тема, читајќи еден материјал кој го направи невладиниот сектор во 14-та година. Многу темелен документ за тоа што се случувало, зошто 11-та година е запрен пописот и така на... Со тоа како медиумите известувале, мислам, има проблем, ние имаме кратко паметење. Многу кратко паметиме. И забораваме каде можеме да го најдеме тоа што евентуално ни поминало, не сме му посветиле многу. Па веројатно затоа што секојдневно се мултиплицираат разни настани. Затоа што така, затоа што премногу работи кои всушност кај нас и она што не е настан станува настан. Нешто што е бака површно добива некаква страшна тежина и обратно. Сушност, една од стратегиите да се одземе важноста на тие драматични, сериозни проблеми е да се обидеш да ги уситнеш, да ги претвориш во леблеби. Така, и 18 години не имаме направено попис. Ништо, вие заборавивме, ние веќе заборавивме на тоа, дека пописот е нешто што е необходно. А може ли предходно, значи во сите овие 18 години се имало шанса и можност, се потрошил тој кредибилитет, еве ако можам така да кажам. Господине Милчин, би сакала да преминеме на темата, бидејќи европските интеграции, нели тоа е она за која што владеачката партија, па и сите партии и во предизборијето и постојано говорат дека тоа е нивниот врвен приоритет. Јас би сакала пред да одам за добрососедските договори да ве прашам искрено дали се уште сметате вашиот прв коментар кога се потпиша договорот од Преспа беше понижувачки. Дали ја прифативте сега новата реалност? Дека, дека тој договор бил понижувачки? Да. Немам причини да го променам мислењето, се уште. Помислам истото. Мислам дека... Прво што мислам е дека тоа не беше приоритет. И се покаже, време го покаже. Да, но станавме членка на НАТО. Да, ние мислам дека членка на НАТО ќе станавме без тоа. И без да го смени името? Да. Друга е европската приказна. Тоа е друго. Но, и да не. Еве, да станувавме членка на НАТО за 3 години. Не тогаш. Што ќе се променеше? Што е де-факто во Македонија? Променето од како сме членка на НАТО. Ја немам одговор на тоа. Освен тоа дека некој наш функционер сега ќе оди на некаква координативна средба. Еве, членка на НАТО. Една на чекор до ЕУ, како што обично велат партиите. Мислам дека партиите де-факто не мафтаат со тоа. Сметате дека... Дека оние ги потурнуваат... Треба ли да ја прифатиме новата реалност или да се бориме да ја вратиме старата реалност? Ако не, не, така не. Работата е во тоа дека не гледам во шо е новата реалност. Дека имаме се ново име, устав според устав. Добро. А во нашиот живот шо се промени на подобро?
Ја не знам. Би сакала малку и околу договорот со Бугарија. Денуеве ги слушнав Ден Диас и Захариева кажа дека ќе ја поддржат и натаму европската перспектива на земјата и она што го потенцираше Захариева е дека мора условите што тие ги испорачале да се исполнат. И тука во еден ваш статус велите дека она синтагма околу тоа дека страшо и останатите револуционери го вериле македонскиот јазик, нашиот идентитет, дека тоа не треба се распродава. Очекувате ли дека ќе имаме пречки или инсистирање на некакви услови што ги испорачува Софија да се исполнат на тој пат? Ке може ли, ке треба ли тоа да се проголта, еве условно да кажем? Па ја не сум застапник на тоа, така што прашањето треба да го патите на тие што одлучуваат за тоа. Ја не мислам дека треба. Не мислам дека тоа така треба се води и не мислам дека тоа просто, тоа не е европски. Тој вид политика кој Бугарија го спроведува спрема нас, користејќи ја приликата, не е европски, не е демократски, да, не е добрососедски, да. Тоа е понижување. Така што, ја по-сериозно се занимавам со таа тема, отколку што можеме разговараме за тоа. Каде го гледате проблемот тогаш? Каде ја лоцирате суштината на тоа инсистирање, не знам. Тоа е, мислам дека проблемот е во Втората светска војна. Мислам дека тоа пиши бриши по историјата. Мислите инсистирањето да се избрише она, да се избрише окупацијата. Да се избрише пактот со фашистите, да се избрише транспортирањето на македонските евреи во Треблинка. И така натаму и така натаму, тоа е ретуширање на историјата. Прагматичарите, политичари може да кажат дека да, бе, тоа не е важно, тоа е минато и така натаму. Не сум сигурен дека е така. Затоа што тоа е дел од свеста на граѓаните. И како они ќе се чувствуваат. Да, но имавме и аналитичари, да, поранишни функционери, кои што кажуваат дека Гоце Делчев, не знам, бил и македонец и бугарин. Добро. Тоа се испомеша малку во јавноста. Знаете, овие прашања се секогаш сензитивни. Добро, ама Гоце Делчев нема врска со Втора светска војна. Не, така, зборам во пакетот. Ние говориме за ова што... Ја говорам сега за тоа што зборуваме, да. За тоа што е факт. Факт е дека 7000 македонски евреи се испратени во Треблинка. Факт. Факт е дека тоа долго се криеше како тајна беше, па потоа се откри. А факт е дека во Ваташа беа стрелани малолетници. Така? Мислам, момчиња. Факт е дека тој да не ги набројувам сите значи, кои... Значи, пак ја дојдеме до историјата. Значи, тоа па е дел, не, ама таа историја так... не е од 19 век. Таа е 20 век. И таа не е историја за која можеме да, како би рекол, сега да преиме пазар. Тоа се некои факти. Дали Гоце се чувствувал како бугарин или македонец? Дали се чувствувал македонец, па играл со тоа бугарин за да не биде и така натаму? Тоа е веќе друга тема. Тоа е допрва. Тука уште не се завршени, би рекол, истражувањата. Меѓутоа, ова се факти. Факт е дека имало македонски областен театар во Горна Джумаја 47 година. На тој јазикот што не постои, тој денешен Благоевград. Факт е. Па не може историјата пиши-бриши да биде. Тоа се факти некои. Тука нема спор. Нека ги признаат фактите. И они велат да ги признаеме фактите. Да, де, ама нека ги признаат они фактите кои они треба ги признаат. 45-та стари Тито... Така, бидејќи се они, бидејќи се они поголема држава, членки се на НАТО и на ЕУ веќе, нека не уценуваат, нека пружат рака. Па не кажат, да, ова беа грешки, ама тоа беше друг режим. И така натаму, и така натаму. Точно, но не отстапуваат. Овде е уцена. Уцена која води до чувство на пониженост. Не сум сигурен дека тоа е нешто што е, како би рекол, што води кон европеизација. Тоа не е Европа. Уцените не се Европа. Европа е Вили Бранд, кој се поклонува, нали,
во Варшава пред споменикот и така натаму и така. Тоа е Европа. Верувате дека ќе продолжи само во тој контекст на комисија со македонско мислам дека они имаат сериозни проблеми. Мислам дека имаат сериозни проблеми и дека тука нашиот дел од комисијата мислам дека е составен од помлади историчари главно кои имаат еден модерен начин на гледање на историјата, значи необременет, а од другата страна се луѓе кои биле историчари, пишувале и препишувале бугарската историја почнувајќи од времето на кога Бугарија беше дел од Варшавскиот договор, Советскиот блок и така натаму. Дека нема сепак да не дадат заеднички јазик околу тие спорни. Многу тешко ќе биде. Тоа е невозможно. Речи си доколку бугарите навистина не направат некој гест на добра волја. А такви индиции не гледам. Да. Господине Милчин, на почетокот некаде од емисијата кажавте дека очекувате доколку, нели, ако се како според бројките би била владата на СДСМ и ЗАЕФ. Рековте дека очекувате да добиеш лаканица од граѓаните, сега исправите ме нешто, јас ако грешам, до година се тие локални избори, да. Тоа ќе биде првиот тест, да. За сите дадени ветувања, за овие, да. Избори. Што им порачувате еве на идните владени партнери и како треба да функционираме во овој изминат период до локалните избори, бидејќи резултатите ќе мора да се испорачат. Мислите на сите? Па на тој што ќе направи влада, велам, еве да, ма сега овде во овој случај очигледно ќе имаме една влада која А сметате дека и Мицковски, еве лидерот на ВМРО ДПМН најавуваше во јавноста дека прави напори да состави влада, тоа би го исклучиле како можност? Не, јас не исклучувам никаква можност во оваа ситуација. Во оваа ситуација во која сме, не исклучувам никаква можност, иако очигледно дека премногу авантури нема може да се случат, бидејќи странците не го сакаат тоа. Тие се грижат за тоа, како би рекол, тркалата да се вртат по некоја патека која е веќе трасирана. На овие избори СДСМ беше поразен во Обштина Аеродром, иако ова не беа локални избори. Да. Меѓутоа таму беа поразен. 40 нали? На Обштина и Скопје. Така. Мислам дека на локалните избори може им се случи да бидат поразени во Обштина Центар. Што ќе биде катастрофално. Токму заради... Многу интересно колку често кај нас се менуваат, сте забележале деталните урбанистички планови? Па и не само тоа, и многу закони. Не, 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 да, овде се пари во прашање. Па и за, да, така? Генерално за тоа. За тоа се, тоа не е нормално. Како ја кажам, детални урбанистички планови да се менуваат на 3-4 години. Ниједен град не е граден так, што знам, ниједен главен град. Тоа не оди така, не може... Нов градоначелник, нов детален урбанистички план. Тоа веќе пали црвен. Мислите на микроплан, локалните избори ќе бидат голем тест за партиите? Апсолутно, апсолутно. Не само за тие од власта. Да. И сега тие... имате вака, значи го имате градоначелникот во Аеродром, сега е во гужва градоначелникот на Обштина Центар, градоначелникот на град Скопје. Немам многу увид во тоа како изгледа тоа низ Македонија, ама... Има некои сигнали дека има и други места кај што се во расчекор со собствените ветувања или со ветувања на партијата. Дека си возат своја музика, си свират. И печалат на тоа. Така што мислам дека локалните избори ќе бидат многу силен индикатор за тоа докаде е работата. Има ЗАЕФ, има и СДСМ, време да ги поправи работите, да ги запре негативните трендови, ама не знам дали може да го направи тоа. Тоа е големо прашање. Господине Милчин, не знам што има ново кај вас во вашата потесна специјалност во театарот. Има нешто ново на кој би сакала тука? Па јас требаше, бебе, на кој ќе кажа, требаше годинава да ја работам во овај Вишнарникот или Вишновата градина од Чехов во Турскиот театар, ти имаат јубилеј. Меѓутоа, поради ова, тоа го одложивме.
Така што ќе видиме што ќе биде потаму. Така. Иако реков сте режисер, се занимавате со театарските представи, меѓутоа сте биле и во политиката, нели бевте едно време и во председателството на Социјалдемократскиот сојуз, не е битно, велам дека одблиску можете и многу директно да зборувате за политиката, но јас сепак од аспект на театарот. Ако би режирале една представа која што треба да ја одслика денешницата во Македонија, како би изгледала таа, господине Мучи? Има, знаете како, има неколку драми или жанрови во театарот кои се случуваат во време на епидемија и кога де факто епидемиите се некакви периоди во кои вредностите паѓаат, во кои се раѓа празноверие, суеверие, а во кои се појуваат лекари и надри лекари и така натаму и така натаму. Така што веројатно тоа би било нешто такво. Има, јас пред, мислам дека има 10 години веќе правев Црната чума е тема во македонскиот фолклор, така? Да. Црна се чума за да. Да, и во писните опит. Црна чума е епидемијата на чумата, она црната смрт. Тука првпат доаѓа во Европа во 14-тиот век. И авторот Даниел Дефо, кој го знаеме по Робинзон Крусо, нели? Има напишано книга. Дневник од времето на чумата, тоа е големата епидемија во Лондон. Тоа е 17-ти век. Милиони. Да, милиони. Е. Така што... А истовремено... Од време на време мислам дека пак страшно е ако само... Ако подпаѓаме на себе сожалување, а го губиме чувството за хумор. Зашто хуморот е нешто здраво, под услов да не е сведен на пцовка. За жал, кај нас доминира пцовката, клетвата, вулгарноста и така натаму. Така што, просто, како ви кажем... Мачна ли би била таа представа? Ко... Мачна би била, веројатно. И затоа може да е подобро да се зборува и да се пишува за неа, отколку да се прави. А и кој знае кога ќе може да се прави. Да. Не сум сигурен. Театар не може да се прави со маски. Да, поради ова. И така натаму, и така натаму, така да ќе почекаме, па ќе видиме. Така. Господин Милчин, ви благодарам многу што бевте дел од ова само вистина. Верувам, одговоривте на многу од актуелни прашања. Иако сте песимист околу се тоа што се случува, сепак на крајот да кажам дека мораме да веруваме дека ќе биде подобро, па ќе анализираме во некоја од следните емисии. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, ви благодарам што не следевте. Останете со Канал 5.